Амо, изволте! Батка, што сум земал компир, као за тебе, си направиш турли тавичка со бајмички, со врганче, со месце, со џабе! Амо, изволте! Е, К15, Тошево! Абе, шо на пазарот, бе? Рикна бизнисот, а? Кој рикнал, бе? Ти си чул за додатни приходи, бе, батка? Тезга, тезга, а? Е, бе, цар си, бре. Кај ти се овие двајца, бе? Двајца, бе, кај се? На снимање. Ја имав слободен ден денес, па да не правам празни ходови. Абе, царе ми се, бе. Браво, бе. Кој ќе дојде Охрид, бре? А ти, бе, шо си зинал? Шо е, рикна, свадби нема, делник, а? Со камерава тука са наред, ај шетај. Амо, изволте! Батка, повели. Здраво. Од каде ти е јаболката? Вакво нешто не си пробал у животот, овие се ресенски. Ова е камен. Ама гајбата ти е штипска. Да. Видим, одма видиме. А праз колку, пошто ти е? Праз валандовски за пита џабе, бе, 20 денара, бе. 20 денара цел струг ти давам. Ова друго што е црвено таму? Ова? Ова ти е струмичка френка, бе. Закон за кечап, за мајонез, за све. Каква френка? Каква? Струмичка, тоа е најболе. Кај беше тоа, Струмица? Како бе, Струмица, бе, 50 километри од Благоевград. А, од таа страна на Вардар? Од таа. Значи, патлиџан од тие френки, струмичко, ова ти е од Валандовско, ова ти е од Штип и Ресен. Компир беровски. Беровски компир за пире, батка, мрак. Се топи уста. Се топи, да. Баш кад џабе го давам, 25 денара. Па да, да. Видим, све ти е од ова од исток, ова од источна Македонија, мислим, од оваа страна на Вардар, мислим. Купус од Гостивар, бе. Ево ти купус, бе. То кога, бе, Македонец, со тие србизми, купус, зелјка ќе кажеш ти. Мене купус. Бе, на Немац пиво ќе му продаваш ти? Од кај си, бе, ти? Со двојно државјанство сум ја. Од Шалке 04, може. Батка, абе, не го тупи, бе. Земи си го купусов, џабе го давам. Тоа е росолница. Има те протера пролив за 3 минути, пуно со C витамина, те направи џамбе. Како да си земем кога вака ме провоцираш ти? Како да земем кога ич немаш процентуална застапеност? Све од источна Македонија, од таа страна на Вардар си го турил тука робата и сакаш да живееш. Како богати, така богати. Процентуална застапеност, бе? Па ништо нема, види. Ова Кочани, ова Струмица. Граф Тетовски. Ево ти графче, види го. За тавче графче со кобасици. Ево, само граф и зелјка имаше од Западна Македонија? Шо има везе, бе? Па што, ти си го читал рамковни договор, што вика? Па мора да има тука некој застапено. Чекај, бе, 20% има, ево ти 20%. 20% има. Ти не гледаш телевизија, бе. Ти го виде Али Амети што кажа сега? Го рече, минимум 30% треба да биде. Па така се очекува со пописот. Шетај. Не да чекаш, не да шеташ ти, да знаеш ти. Вака после со житовство се, ја ќе видиш сега, не. Кој ќе ти дојдем, ја мислим, не. Како вака безобразно, провокатори ни еден. Срамота, бога. Што име на луѓе, бе? Како што име на луѓе, млад господине, посматрам од преска, не сакав да се мешам, меѓутоа не можев да издржам. Па зашто му правите ваква провокација на овој млад, чесен и невин господин? Па како, млад господине, зар вие не сте информирани што значи рамковниот договор и дека тоа нас сите како граѓани на оваа држава не обврзува да имаме, како што има веза, млад господине? Па вие знаете што треба да работите, само што постанавме фактор на стабилноста на Балканот. Почнавме држава да правивме, почнавме држава да водиме, нали ме разбирате, господине? И вие со ваквото однесување правите провокации према невини луѓе, тука ме разбирате. Од вакви дисиденти од областа на пилjarството, млад господине, оваа држава нема авторитет во државата. Ова е шамар за македонската демократија. Пичко материну. Ако купаш, купај, тука не ми држи предавање. Што мислиш, ти се плашам? Изволте. 20% цвајково мастика прас? Лук, лук. Лук. Лук имам прва лига, бе, батка, ти даваме на главучка да пробаш, после стално од мене ќе земаш. Да, али од каде е таа исто главучка? И тоа, види бе, све му е од Источна Македонија, види. Ова е ресенско јабуко. Штипска гајбата му. Ова од Валандово му е прас. Видиш, ова патлиџан што е Струмица кај Пловдив. Ја. Све е тоа. Струмички нормално. Само компир Берово, исто, само малце грав што има Тетово, а тоа не е уопште 100% не е тоа. И Кочани, видиш, ориз. Од Кочани. Ориз, најбољо, имам три врсти, бе. Имам за кокошка, за сутлијаш, за требење, за прва лига оризов. Али од Кочани? Е, па од Кочани, бе, па кај има ориз? Нема у Дебар ориз. Али немаш интегрален, камо ти интегрален ориз од нашиот? Шо е тоа интегрален ориз, бе? Видиш, не, Демократска унија за интеграција, бе. Ти не си зимал интегрален ориз од нашиот, зимаш само од Јанко, од Станко ориз. Да, бе, стварно, треба да земам. Па треба да земам, ќе имаш и интегрален ориз ќе имаш, и беровски компир интегрален ќе имаш, и патлиџан ќе имаш, струмички, и пипер ќе имаш, и љутви, и благи интегрален. А не така, богати. Ајде. Шо рачунам? Видиш, така се прави, не ти држава ќе правиме. Е, види го ти. Со извинение. Шо го си снимавме скеч, шо ми требаше, бе? К15!